Почитуван колега, имам таков лист каде што имам преглед што е направено, ќе ви го дадам после завршувањето на седница да го видите. И сега не е пред мене, меѓутоа мислам дека беше намалување од 247 милиони и 500 илјади денари на 53 милиони и 500 илјади денари. И мислам дека беше некоја ставка капитални расходи. Така, ако не се лажам, меѓутоа пак еве да не зборувам на памет, ќе ви го дадам после, навистина има кратење, тоа не го пишувам за да се бламирам или за да звучам не знам како, туку бидејќи тоа е забелешка од буџетов. Во однос на училиштата, каде што видовме дека има кратење, пак ќе повторам и останувам на тој став. Не треба да се крати, барем додека се празни, дајте да ги реновираме. Ќе се вратат, дај Боже, учениците до година на школа, да имаат подобри услови кои што ќе биде долготрајно. Благодарам.